Работев редовно сите задачи, како и други обвинители што се внатре. И сега кај настана проблемот? Зошто? Што се случи? Тоа ќе ја прашате Катица Јанова. А што ви рече она вас? Ништо. Дека не сме дел од тимот, толку. А зошто, ви објасни? Ништо не ни објасни. Не прашавте ги? Како не прашавме? Ништо. Ништо. Имаше ли некакви несогласувања? Дали можеби нешто не... Никакви несогласувања до моментот кога рече да излеземе од канцеларија и да ги предадеме предмети. Ништо. Никаква забелешка, ни усмена, ни писмена. Вие работевте веќе на предмети? Па нормално. И сега тие предмети кај се? Предадени со записник за примопредавање на колегите. Советот за тоа викаше од почеток дека се доволни седум обвинители, а обвинителка мислеше дека треба повеќе и се удоволи на нејзиното барање. Сега според вас има потреба или нема? Вишок сте вие заради работата или ради нешто друго? Не точно. Таа само знае зошто сме ние вишок или сме мањак, тоа таа треба да го каже зошто носи такви одлуки еднострани и некоректни, несогласни со кодексот на однесување на јавните обвинители.